Оваа година куманлиите, односно Меѓународната струмичка куманлија, учествуваа 21 ликовен уметници, и тоа од Косово, Бугарија и Македонија. 10 топли и творечки креативни денови поминати во една позитивна атмосфера, творејќи секој по своите чувства, емоции и доживувања, се создадоа 40-тина нови дела со кои фондот на Струмичката ликовна колонија се збогати уште повеќе. 58 години традиција. Преку 1500 ликовни уметници и творци од цел свет кои се учествувале досега, повеќе од 2700 дела создадени, со право можам да кажам дека сме најстарата и најафирмирана ликовна колонија не само во Македонија, туку и на Балканот. Големо богатство е да се има дела од основоположниците на македонското современо ликовно сликарство. Јас би спомнал само еден дел од нив: Димитар Пандилов, Никола Мартиновски, Томо Владимирски, Наумовски, Трајковски, Димитар Кондовски, Петар Мазев, Игор Чигневски, Куновски и уште многу други ликовни уметници кои оставиле дел од своето творештво.